Внимавајте, покачувањето на температурите ги извади змиите од дувлата и ги донесе во центарот на градот. Блиска средба со влекач со големина од околу 1 метар денес имаа штипските таксисти, откако наместо патници во едно од возилата им влезе змија. Јас паркирам се на паркинг плац пред почетот на стојна точка. Отвараме врата, змијата на шал таблата. Бутнае со ногата, побегнаме и по мотора ми улезе унатре. Бидејќи синот ми е ветеринарен доктор, праша го што да правам, вика запали го мотора, она за 5 минути ќе излезе од джешкото. Мотора кој работеше, она пожежела, ја слегна и он со бастуно паска прашла. И бастуно ми се скржи. Присуството на змиите, онаму каде досега нив ги немало, заштипјани аларм дека синонимот на злото и стравот во парковите низ градот го има многу повеќе. Тие минуваат незабележано, зашто поради дождовите вегетацијата е бујна, што за змиите е идеално, а за граѓаните е опасно. Страшна работа е. Не дај Боже, ако некој паничар у вожња може да направи катастрофа, да изгинат сите луѓето, да дигне раце од волано и готово. За среќа, овој пат змиското присуство помина без последици, но дека вака ќе биде и понатаму е малку веројатно. Затоа, очите широко отворени, зашто ѓаволот ни ора, ни копа. Колку за подсетување, змиите беа причина за лекарски интервенции и хоспитализирани пациенти уште во февруари. Од тогаш до сега, околу десетина пациенти добија серум против змиски отров.